dammi pies male, ridoi dammi setas. Ave bojdane Černotrinske. Vidi, sve pločke prodame. Ova se raboti, site se na stranstvo fateni i si gi vognovuvat kukite. Aj se ovo izostavlja. Izvinite, brod? Brod? Pravo. Ma pravo reče, znaje, se neke da go snimaš. Izmešani, da li smo Srbi, da li smo... Za brod? Za pravo. Da, pravo? Hvala, da se samo živiš. Pravo? A, samo pravo, ne samo pravo. Put. Aha, dobro, hvala, blagodarim. Izvijete, brod? Samo pravo. Pravo? Samo pravo. Ok, hvala, da se da, živiš. Daleko je, koliko kilometri ima? Pa, 20 kilometara. Aj, hvala, dobro. Samo pravo, ima je znači. Ne, ne je 20, ne zna to vi. Ovdje se u stranstvo žive, a ti skrabala. Svijet, dobar den, Bojda, kada žive? Bojda. Ismail Bojda. Ismail Bojda, stvarno ne znam kada žive, ali možete ovdje ovo centar, ovo se vodiče. A kje sednjeme, ima aj. Nešto za sednuvanje? Ima i kafane, ima. Ajde, to je me tamo, ajde. Po vas kje odim. Nego najde na prvim Bojdu. Da ne, ne prije. Ne beš što se sekiraš. Sekim, otpuštam telefona to. Si srpski zbira, da ti srpski uče od škola. Ne, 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 Na sam početok беше тоа. На сам početok беше. Оти таму не не пуштија да одиме по тој пат. Не, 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 тука, тука на игралиштето. А, добро. Добро. Ви прашајте еден бој да испаркиви. Добро. Тако, фала, фала. Од Скопје. Од Скопје. Во Карпос 4 живе, ама колегата живе во центар. Ти се опрај, хајде. Добре. Отвај, чукај тука. Отвора. Добар ден. Добар ден. Шо правите, Бојда, тука? Пекуваме до двора. Ова е внукот. Внукот? Да одиме в сред село. А, како ќе каже Бој? Спие. Бојда, станувај. О, добар ден. Добре, најдобре. Спијаве во лад, шуштина вода. Добро, добро е живо. Добро, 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 промената на клима. И ова при тисокот и јас исто. Е, ке си седнеме во дворот некаде. Во дворот? Да. Не, бре, жиште, не. А, кубаво. Не, не, Бојда, добро ни е. Бојда, не. Кај си, бе, легенд. Кај си, бе, Војводо, те најдовме. Натре што е убајде. Те најдовме, сите те знаат. Ајде, добро, добро. Има време, срце. Одиме ние денес, се враќаме. Знаеш од кое време ве очекува? На малото, на малото. А, нема му се кажува името. Да. А, па тоа е обредна состојба, ти претишно на душата кажуваш, како ќе ги дадеш земно име практично. Да, молитва има. Какво земно? Машка особа му кажува. Колективно договоре кое име што е, а кога има молитва, од женицата тогаш му пе, тогаш учек се дава, тогаш невестата. Се става нешто, да речеме, како подарок, како... Да, подарок, колку се реши. Подароци, кај нас. Злато има много, а? Тешко на тој шо... Злато, облека, свечи, кај беше бе таа оваја? А на колку дена се прави тоа за шепнувањето? Името му го ставаат во... Првите денови. Првите денови. Ако ќе го донесат првиот ден прачиш. Точно првите денови. Дома. За вид каде му се шипа. Тоа после се прави свеченоста. Свеченоста после оди. После молитвата, како ние што 40 дена три молитви имаме, така? Значи кога ќе дојде во куќата практично. Прво името кое му се дава, а после молитвата кога е колективно, мислам, види претежно кај нас овде
името се добива од починатиот, да речеме јас имам име од дедо ми Исмаел. Не, поне, секако се става. Претежно се дава така, ако има во фамилијата. Еве имам јас на синот дете Имер. А татко ми беше Имер. Да, сте го дали на... Да. Исто и кај нас се даваше така, на дедо, не, на живо, прадедо. Не, во православните. На живо? А кај нас? Се дава и на умрени. А не знам на умрени, дали? На дедо му. А кај нас и на живо, еве ми е, например, на живо. Порам ли кај нас се дава? Имам ја Исмаел. Да, да. Имам Исмаел внуче од Горан, синов. Исмаел, он бојде Исмаел, бојде Исмаел. И на запрганце, запад, ова Горан Баражен, полномошно за колата, ја му вика, шо Бараж ме полномошно кола, истите, јас сум во кола, јас сум во кола, на собрачајната пишува, не до друго не пишува. Исмаел, воде тука и... А кажете ми, злато дали се дава на да. Себе, да. Многу кој злато. Што има? Ти имаше сега, еден, не можам да го најдам, не знам. А таа линкот од свадбата, ако го најдеме, да знаеме каде. Го, можеш да го најдеш линкот од свадбата што е снимена, Бојда? Како? Од кого да бараме? YouTube? На YouTube. Бирта Трелуп. Како? Бирта Трелуп, докторка на науки она. Не, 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 не. Бирта. Ова шо била, Бирта била стара. Бирта бе, Бирта. Ама стара тая најстара. Ама стара снимка е тая на YouTube. Бирта? Трелуп. Трелуп? Трелуп мислам дека. Не, не, ам нетворко нешто. Е тоа има и тоа китење ке и не, тоа ме, кони. Јас, не, ја мислам дека имам некаде гледано. Свадбата во брод, цела свадба има снимено во брод. Со адетите. Тоа старо, старо обичаја. Со шарење на невестата, со све. Ти ке ми напишеш како се вика името точно да не го сгрешам. Мислам дека и од тоа ќе го искористиме, ќе ја спуштиме таа и ќе биде супер. А ќе најдеш би. А овде ќе дојдеме на рад да ги снимиме луѓето, пиеме кафе пак ако има убо, ако ќе дојдеш не се сеќаве. Се брале. Ајде се најубо. Секен пат, па јавете се кој ќе стигнете. Многу ви благодарам. Се не јубаво, па извинете нешто грешка. Како најблизо. И благодариме да сте живи, здрави, да ви намнози Господ се. Хвала и да чекаме во Скопје да дојде. Уште не. И какво предел, чао. Какво место, какво предел е. Чао, поздрав на сите. Какво место овде. Здраво живо. Бојдан. Е, супер. Ајде. Ајде, добар ден. Здраво, живо. Како сте, ајрлија работа да ви намнози Господ. Ајде, така. Е, вредни луѓе, мајстори. Ова ви са тетка, тета, двајдува, браво. Убо, убо. Изморени мал, сега. Вручевме кај Бојда, се одморишме. Бојда е тука. Што спрему Бојда за руку? Месо и компир и супа. А не вчера ја дадам. Кај имам ја пари како нивбе, они се фабрика, ја пари. Јагнетина. Ја сањам. А има код радника пари? Да, има. А? Има, има. Кај радник има пари? А, не, те политичарите. Само политичари. Они има милиони. Ево, они има пари. Ево, они има пари. И приватно ради, и државно ради. И приватно, и државно. Најлошо е кој потребувате српски. Спорите нашитки, кога нашитки збориме. А има пари кога разива. Па ти не збори, српски воде, срби не биде колко години. Збори братски се. И нашите во Австралија, па по некој англиски збор викат, карот, карот. Ма мази, во Австралија. Тие вика карот, фонот. Дај покажи. Ние во Скопје. То, Русија. Ние сви во Скопје. Ама си во Австралија. Ама кадам си во Австралија, во Канада. Ево, Бенебре, ти го интересите. А, ете ги тие. Ей, јама се убави че. Ово е... Долната галичка. Галичка, па исто име Мишевци во такви беа. Е, так. Од... Ага, отворен, на сак отворен има ја. Ајде, отвори. Ова за свадба спремате? Да, све за свадбе. Во године има свадбе. Ај се пише, нарачки имате практично. А се по нарачки. Порачка, да. Све тие по нарачки. Видија каква е, леле. Ево, гледај ово. Гледај.
Браво, да и нам на животно. Ево, тук е за петък, гледай. Ево, како е, рачно или на машина? Машина, да. Ама срезе машина. Значи, ово се оригинално носи? Руски рачно е тук. Украсни, како ги рече, свадбарски се? Свадбарска е. Свадбарска носија на свети, видиш како е направена. Многу убава. Многу ме подсеке на галичкото. Да, да. Имаме уште, уште многу модели имаме. Тоа е Карајлов, овде ме задолжи две, една за словенците, за словенската амбасада, една за... И не ги плати. Амбасадорот македонски. Не ги плати, ти не мисли тоа. Не ги плати. Амбасадорот нема пари веќе, а? Нема ше пари. Мене ме прашу амбасадорот, а плату... Ја му велим плату, а не плати не вика. Не плати. А така ти. Али ја да не речам... Не, бој да не плати. Бој да не плати, а платене се. Така е. Али кај бој да се пари. Кој ќе плати, вика? Али добро, расте камата, нема проблем. Да. Ете, Вале, да видиш што има. Тоа, како што вика, он имаше едно, кој плаќа и вика, ТК, ТП, ти плаќаш, ти то плаќа или државата плаќа? Кој плаќа? Плавата. Ај, плава. Сеќе ќе ти отвори. Но губа, губа. Ја мене на лака и ти. Види, ова е практично, како да кажеш, раскошен царски костим е. Царски костим. А плаќате дневница нешто што рекламираме? Немамо сега други пут. Други пут. Све немате. Нема никога да... И се како да кажеме, која работилница ова е ке знаат? Ова е Загоранска носител, носи... Ношна е. Загоранска, ама кој е газдата? Како се вика? Газда сви сме. Сви сме газда. Не, тамо. Видит карта? А, еве ги. Ево, овде видит карта. Видит карта. Ево, видит карта. Камењето кај ги наоѓате овие? Ево, ево и смају да има тој да му се рече. Не на кило, на метро ќе купувам. Кварно? Како пантлика се овие, значи? Има разни. Ова како на Султан Сулеман, гледаш та е Сулеман. Тоа се машински ти е дадено. Ово е рачна, а? Не видава. Ове го плаќаја на горанците и кај има сватба, сви во једно се облаќаја. Ове Бенебрек и овие иде во једно. Сега биде во вакви? Има сватби. Ове во једно се облаќаја. По селата, да. А тоа е до... А, шубава. А тоа е машката со плаво практично. И ово е машко. Ово за машко сам ово. Ово Бенебрек ово е. Седика Бенебрек ово. Бенебрек? Ови е Джамадан седика. А Джамадан? Ови е Джамадан, да. Джамаданче. Джамаданче, да. Джамаданче. Да, и Галичник. И исто Джамаданче. И Бенебрек исто. Бенебрек, да. Бенебрек е. Тоа е тихо. Не слушаш Бенебрек. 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 И ова како е види. Да. Ово е волна чиста. Чешки кристал, да. Кристал, да, чешки кристал. За женски има 15 модели, а за мушкарци само 2. Добро, ние не мислиме многу за облака. А женски правите модели? Да, има и женски. 15 модели има. Овие се готово. А готова се сликал се. И колку е една, да речеме, за нарек? Колку е долен дел, например? Долен дел е 120 евра, а ово е 150 евра. Колку е една комплетирана наше? 270 евра. Овде, за гора. За машко тие. За сватба, да. А за женско иде до 8000 евра. Дали ти што траши? Така. Ошто модерно траши, знаеш. А дали сака модерно, дали сака по-старски? Толку. Толку. Женско не имате ништо? Женско. Женско е... Ти в ликантери, а Јелес. Видиш? Ево, оние ќе бидат за женско ќе бидат. Ау, така е. А, ете ги тие шарените. Уба е ефтен. Овие се вика... Антерија, сега Јелек, Антерија и Опанке, само не имаме Опанке. А вака, например, готови да ги однесете, ги продавате? Да, да, и одат во петок, да, да. Петок, а има и поручбина, али поручуваат ова година за другата година. За година, да. Ова година поручуваат за идната година. Да. Браво, да ви намножи Господ уште. Господ да ви намножи уште толку работа. Браво бе, Бојда, кај не донесе, супер е. Шефот седи најбогатиот, ништо не прави. Бојда да го награди, а?
Da go nagradim. Pa se ja... Da, on ne donio jedan put i dva puta, znajte da ga dones. Dnevnica koga će mu nadati što ga donio. Samo on će naplati sve ove, a? Da, nikoga ne pogorao ništa. Od srce. Nije ih interesira samo baš. Ako ne, malko majtav da sme živi zdravi. Malko zemlje se odbilo se od ove. Ovdje je za devojke neudate. Odvučić je. Za devojke neudate. Ma ke se, se zemat posle. Da, ke go zemat. Ova za devojčina svatba. Za devojke. Vi treba da zemete ako imate tjerka, po jedno da kupite, da mi napravite promet malo se. Možda za usluga sve što radime. Nešto je živiga za kjoga. Sigurko da bidete stisnate si domaći. Mi jesme ovdje pobogati se od vas. A be bučić Peder bi dava pari. Pa znajte koliko zimave nije kako profesori 500 evra plata. Koliko? 500. Pa znaš ko sa 500 evra koliko? Ništa. Što sa 500 evra kad je nema? Za toliko rabotima, verujete. Ko profesor 500 evra? Profesor i on i ja sme profesor. Makedonija boš naj... Konjar... Nije sisevo Makedonija od prosta ti da sme, čini me pare ima, malku trgne, ama se ja nanazad ne povlekuje pak. Opet so ja se to tako, a? Znači ovi je, ova i ova je za nevesta. Ovo za nevesta, ovo sve, ovo sve. A ovo je za devojče što ne ima ženu. To je, to je. Evo. Ubo eto. Ovdje je golema ona što vidimo. Evo, gdje je ovo bojite, praktično. Ima još te mnogo modeli, ali ja nemam vrijeme da vidim. Nema potreba, čekaj da ja vidim. Vidi crveno, ova što materijala je pamuk ili svila? Svila. Ti je pamuk, nije pamuk. Svila, pamuk je. I se farba ti je od Turska go prave. Od koje nešto beše od Turska mu saba? Ovi je, Santinalo. Santina, gledaj. Ja, Deante. Ne, Santina, kutnina od Turski. Kutnina, a Santina ovija. Slušaj, Niko. Santina. Santina ovija se vika. Santina? Ovija Santina. Santina, vi što je to znači? A ovija se vika. Pa i Vojegesko ima Ksantika i tamo se Makedonci muslimani. A ovo kako se vika? Goksanti pravat festival. Eto dobro, nije vikame Skutnik. Da. Kutnik. Pa samo malo sme mena, ali neko je zboroj. Ma ne, zborojite se, svekoj kraj si ima svoj. Od ovde, do drugovo silo, znajme po nekoj zbor. Različno, znajme, da, da. Isto i u Makedoniji. Do Bojda ideme, do prodavnice ideme sa Bojda vika. A, znam ja, vi ste od tamo, od Veleško, ne vika. Bojda, gledaj mene, be. Gledaj mene, kad se dođe, vratna se dođe sa sok, sa napolitanka, na radnici ti, gdje posasiš na radnici. Ali imame kaj, nas bi ostavili. Kad vas ja sam... Memiševci ide tuga topa, od Orešek od gora. Memiševci. Drugi imate tuga. Ne znam. Oni se od Orešek nad Kups gore. Aha. Pa idu je tvoj Dragaš na Pazak. Samo Dragaš možda ide. Šta ga vam ovoj Mirki zima na... I troština je to, i troština. Varno, ovo je Mirki zima tamo koji što sam... A troština ta prava. A ovo je prava. Ама чекай се, па најбогате... Ово е мускин на него, негов синја, а... А, затоа исти, аааа, најбогати ке биде, готово. Е, така. Да сте живи, здрави и благословени. Свако е парче, треба да земете по едно и веќе ка идете, ка снимате негде и да понудите и пусти заради. И овие проценат имате. От Спайдермен фатено од другата страна, да не се гледа. А реклама шо ке ви направиме? А, вие го користите тој дел, е. Браво е. Не се знае, ние кај ке ставим. Исто као фирма некоја. Hvala vi da ste živi i zdravi, pa dobro, blagoslovi do vas. A te pijete kave svega? Ne, hvala. Te pijete sok, kave, čaj. Blagodari me. Što sakate? Ručav me kaj ne mjesta da vam bojda. Kada ću na njih? Ručav me, kafe pijete. A pije, znaš što vika? A me znam deka si došao, vika, da ti da kafe ne piješ. Da ti da rakija ne si ručan. I vino nemam, vika, i nevestata ne je doma, tuku dajem na deca po jedna iljadarka da te pametam. Deka ste bile. Ajde. Ajde, tapani bijat bajro, svadba te čeka, nevesta ne čeka. Stani bajro. Stani barlo, nevesta ne čeka. A kako vika, da im mrsiš, teljoj da im mrsiš. Što znači to? Teljoj ovdje je. Ovo što i se od kosata. Aaaa, od kosata. Teljoj i se kosata. E, tako, ete tako.
Ajde da ste živi zdravi i blagosloveni. Ne je mnogo romantično telo i za kosata. Čini se skupio. Odime. To odmah se vraćate. Odime, da. Odime. Kad dođeme sa gospod napred na 20, ko će kaže Bojda. Da vi namnoži gospoda ste živi zdravi. Senegbao. Eto tako. Ajde, pozdrav. Izvine to što je.